Вчерашната посета на еврокомесарот Хан на Македонија и неговото одбивање да се сретне со представници од граѓанското движење за заедничка Македонија беше осудено од страна на граѓаните на Штип, кои вчера во голем број излегоа на мирен марш за отфрлање на тиранската платформа. Зошто еврокомесарот, кој редовно се среќаваше со граѓаните учесници во шарената револуција, не сака да се соочи со народот сега, е прашањето кое синоќа беше јавно поставено од Штип. Еврокомесарот Хан порача дека нема намера да се сретне со оние кои протестираат за нешто што веќе политичари поговориле. Неодамна шарените ги удостојуваше, разговараше со нив при секоја посета на Македонија и даваше препораки да бидат достоен член на преговарачката маса и да бидат застапени во парламентот. Денес за македонскиот народ нема место на агендата. Дивата орда од 2000 лица кои кршеа и дивеја беа достојни да седнат на маса со Хан. А 200.000 македонски народ мирен и достоинствен се неважички фактор. Свежи се сеќавањата на поделеноста на македонците во историјата, како и робствата кои ова парче земја го има преживеано од многу страни. Затоа со сите сили, на мирен начин, ќе браниме Македонија, изјави за Канал Плюс една од учесничките на мирниот протестен марш во Штип. Кога зборувам за Македонија, косата ми се еже. А зошто? Затоа што мојот татко е бил во бугарско робство, моите вујковци се биле во турско робство, мојот дедо, прадедо, сите во турско робство. Ми се еже и од овде ме тегле нешто да си ја сакам Македонија од душата, од срцето, од нотот на душата. Ние сме за сите. За сите кои живеат во Македонија, но најмногу сме за самите нас, затоа што и ние сме граѓани сите заедно на оваа наша парче земја. Представниците на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија во Штип велат дека протестите ќе продолжат се додека не се реши политичката криза во земјава.